Корона кризата и политичките предизборни тензии го подгреа говорот на омраза на интернет. Само во април Хелсиншкиот комитет за човекови права нотирал 112 пријави, двојно повеќе од истиот период лани. Најмногу од пријавите се регистрирани од 10 до 20 април. Тоа е периодот кој се поклопува со носењето нови порестриктивни мерки за справување со COVID-19 и карантинскиот полициски час за Великден. Анализата на Хелсиншки покажува дека минатиот месец доминирал говорот на омраза по етничка припадност со 36%. 24% од пријавите биле по политички основ, а 11% по основ на здравствена состојба. Тоа ние го очекувавме пред се заради прогласувањето на вонредна ситуација и пандемија, а потоа протокот на непроверени лажни вести на медиумите, кои знаете дека честопати можат да предизвикуваат говор на омраза на социјалните медиуми, но исто така и таа јавна дебата која се случуваше тука внатре во нашето општество пред се, што беше предизвикувано од мерките кои беа преземени од страна на владата. Јовановски вели дека сајбер нападите ќе се засилат и во периодот што следува поради изборите. Според него кампањските препукувања на политичарите на социјалните мрежи ќе бидат главниот виновник за заканите погрдните зборови кои ќе ги шират луѓето меѓу себе со политичките неистомисленици. Тогаш кога беа објавени претставителските избори и за време на кампањата, иако кандидатите од двете најголеми политички табори не изразуваат директен говор на омраза, сепак, значи, нивните постови на социјалните медиуми предизвикуваа граѓаните меѓу себе да употребуваат говор на омраза кој беше првенствено беше базиран врз политичка припадност. Така да, значи, трендот од лани можеме да го предвидиме и за оваа година. Во државата е донесена само една правосилна одлука за говор на омраза. Поради овој алармантен податок, велат од Хелсиншки, се додека не се воведе принцип на казнивост, говорот на омраза нема да се стави под контрола.